Стадион. Емисија за вашата вистина. Професорот Јованек, дали се слушаме, професоре? Се слушаме, да. Како сте? Како е во Виена таму? Сонце, дожд? Па супер е, супер е. Да, времето е прилично слично како во Македонија, не е нешто по-лошо, малце е по-студено некој степен, но во принцип е сепак убаво. И да, прилично е раздвижено, тоа може да се забележи од овие 2-3 дена колку што сум тука, но иако има раздвиженост во градот, сепак мислам дека мерките многу повеќе се почитуваат отколку кај нас, односно секаде каде што има поголема фреквенција на луѓе, односно гужви, луѓето носат маски. А на местата каде што нема толку гужи, не носат маски, да, но таму пак се одржува дистанца. Исто што, оно што им беше интересно е дека има и тука луѓе по кафичите и рестораните, но многу повеќе се внимава, се држи дистанца, не седа толку блиску, нема групирање на големи групи. Овие 2-3 дена не видов, например, поголема група од 5 луѓе. Така што мислам дека многу повеќе се внимава на тие некои работи, зато и резултатите, здравствените резултати се прилично подобри. Тие имат денови околу 600-700 нови случаи, што кај нас би било околу 150 дневно. И вчера има само еден смртен случај. Во Македонија вчера имаше 6, ако не се лажам. Така што резултатите се многу подобри, а токму поради тоа што повеќе се почитуваат мерките. Оро, Виена има многу балканци, веројатно тоа што сте го виделе за дисциплина биле австрици повеќето. Па не би се согласил. Мислам дека тука не треба да идеме со тие малце националистички, не знам како да ги наречам, стереотипи. Не би кажал дека балканците се по природа нешто по-лоши во тој поглед. Мислам дека повеќе тука работа до институциите, како функционираат институциите. Ја не сум бил тука кога беше на првиот бран, но оно што ми го кажува луѓето е дека имаше тука имало доста полиција, која што внимавала, не ги казнувала луѓето, но ги опоменувала кога, например, не носеле маски или не ги почитувале правилата. Те нас тоа и да не постоеше практично, се уште не постои. Така што не мислам дека е толку до луѓето, мислам дека повеќе е до тоа што институциите тука функционираат. И не само во поглед на казнувањето, во поглед на други мерки, но генерално кажано, разликата е во институциите, а не во тоа дека луѓето тука се подобри од колку е нас. Професоре, вие сте од неодамна, да го промовираме тоа, економист на Виенскиот институт за меѓународни економски студии. На јавноста македонска и балканска, овој институт е познат пред се по анализите кои што ги читаше напишани од Владимир Григоров, синот на целата на Македонија, Киро Григоров. Кажете ми кратко за тој ангажман и се разбира кратко четвртиот пакет на економски мерки кој што го промовираше владата, пред да преидеме на тоа главното, кои се економските трендови во светот? Да, па јас сум од 1. октомври вработен фул тајм на институтот кој што го спомнавте. Тука ќе работам како економист кој што ќе го покрива Балканот, пред се Македонија и Србија, но и други земји по потреба. И ќе работам се разбира на други истражувања кои што ги работи институтот. Институтот е еден од водечките светски институти, економски институти за регионот на Источна Европа, значи цела Источна Европа, не само Балканот, и вклучувајќи ги вишеградските земји, Чешка, Словачка и така натаму, но и земјите од источниот блок, Русија, Белорусија, Украина, Турција, сите тие земји. Романија, Бугарија, така што практично цела Источна Европа ја опфаќа, и еден од водечките институти за тој регион прави секакви истражувања, прави редовни годишни проекции и истражувања, извешти всушност за регионот, и сега во наредните неколку неделики излеземе со новите проекции за економскиот раст и за состојбата во овој дел од светот. Нема да објавам детали, бидејќи се уште не се резултатите ни објавени, не се готови всушност, кога ќе бидат готови, ќе бидат објавени, па тогаш ќе ги сочекаме. Но некој генерален тренд кој што би можел да го кажем е дека начално се гледа мало подобрување на економската состојба, особено во однос на она што се очекуваше, да кажеме, во април-мај. Односно во април-мај се очекуваше дека состојбата ќе биде полоша отколку што се чини во моментов дека е. Така што може да се каже дека има мал умерен некој оптимизам дека состојбите и не се толку онолку лоши колку што се очекуваше дека ќе бидат. И тоа е тоа, господинте Владимир, само да кажам дека Владимир е во пензија и ужива во пензионерските денови. Мислам дека е во Париз моментално, но тоа што е во пензија не значи дека не е активен, има една интерна мејлинг листа каде што постојано се пишуваме, праќаме
текстови кои што се релевантни, коментари и слично, и тој е најактивен таму, скоро да нема ден да не прати текст, така што има прилично активна и активни пензионерски денови. Професоре, јас ќе кажам вака, бевте или не бевте добри, а да не кажам бевте лоши за македонската влада со Тевдовски министер за финансии, а добри сте, односно не сте лоши за Вашингтон, каде што замина Тевдовски, и Виена, каде што вие заминавте. Имате ли коментар? Не, гледате, тоа треба да ги прашите луѓето што се во влада сега. А не би, не мислам дека од оваа позиција во која што сум моментално, а не би давал такви коментари. Било што било, треба да гледаме напред. Не сакам ја да се навреќам на тоа што било. Се разбира дека да беа работите онака како што требаше да бидат, оно да се случува изминативе 2-3 години, да се одбива работите онака како што требаше да се одбиват. Се разбира дека јас се уште ќе бев по Македонија и Драган веројатно. А но сега тоа е што да се прави, не можеме да го вратиме минатото. Мора да гледаме само напред. Јас се фокусирам на мојата нова работа. Не мислам дека целосно се тргам од Македонија. Мислам дека од оваа позиција тука можам да бидам корисен колку толку, така што не би го сфаќал ова ни на тој некој си тако фаталистички начин дека јас сум разочаран од случувањето таму, па кривам раце, па се тргам скроз на страна. Не, едноставно ја одам, го гледам ова чисто професионално. Одам на некој начин на подобра позиција професионално и ќе се потрудам од таа позиција на која што ќе видам сега да дадам придонес и за општествениот развој во таа држава таму. Кратко само коментар на новите мерки. Кратко коментар на новите мерки. Та, значи, кратко коментар за тоа. Ја вака ќе кажам. Значи, ја би направил споредба меѓу Македонија и Србија, затоа што не сакам да зборам да ја споредам Македонија со, не знам, некои други земји како Данска, Норвешка и слично, ја да ја споредам Македонија со Србија. Кога изби кризата негде април-мај, односно март-април, Македонија и Србија се очекуваше да имаат многу слични економски резултати оваа година. За Србија проектираа дека ќе биде падот, не знам, минус 3%, за Македонија минус 4 или така нешто, прилично беа слични. Кога излегува податоците за вториот квартал на оваа година, Србија има пад од минус 6%, не имаме пад од минус 13%. Што е огромна разлика. На што се должи таа разлика? На главно две мерки. Првата е чисто економска, а тоа е што? Во Србија владата многу повеќе трошеше, многу повеќе вложи во економијата за да економијата излезе од кризата. И тоа е она типично кензијанско гледање на работите. Кога имате економска криза, државата троши за да помогне економијата за да таа излезе од кризата. Во Македонија тоа беше многу помалку изразено. Ќе ви илустрирам со конкретни бројки. Во Србија во вториот квартал на 2020, владините расходи како процент од GDP изнесува 52%. Тоа е екстремно високо ниво. Тоа е ниво на Шведска, Данска и тие таквите држави. Обично во Србија владините расходи како процент од GDP се 42%. Во оваа криза тие драстично ги зголеми расходите за да ја помогнат економијата. Во Македонија во вториот квартал расходите на државата изнесува само 36%. Значи цели 16% поени помалку отколку во Србија. Нормално во Македонија расходите се 32-33%, така што Македонија ги зголеми своите расходи, Македонија како држава ги зголеми своите расходи за само 2-3% поени. Србија ги зголеми за 10% поени, Македонија само за 2-3. И нормално дека во таква ситуација ќе имате многу полоши резултати во Македонија отколку во Србија. Значи тоа е првиот економскиот аргумент, што економската страна, што владата не вложи доволно. Да, вика 500 милиони евра ќе потрошиме главно таму, на крај испадна 160-170 милиони евра. И не само што испадна малце, туку и не беа потрошени на вистински начин. Ми се дадоа пари, не знам, на фирми, на систи, на некои други такви фирми, кои што никако не беа погодени од кризата, ниту пак ќе беа погодени ако државата не им дадеше пари. Значи, наместо да се дадат парите на оние на кои што им треба пари, парите заврчаа кај фирми на кои што не им требаат. Кладилници, казина, брако и да не сполна да не редам понатам. Значи, тоа е едната страна. Втората страна, што за мен е уште поважна, а е запоставена меѓу економистите особено, е тоа што ние не успеавме, ние практично бевме поразени од вирусот. Ние сме една од ретките земји во светот која што изгуби од вирусот, изгуби од короната. Сите други земји во светот има прв бран, па го победија тој прв бран, падна на нула и после тоа има стабилизација 2 месеци од прилика летово и сега повторно поминуваат на втор бран. Ние немавме прв бран, па после одма после тоа уште посилен
извен прв бран. Ние немавме пад на бројот на случаи. Кога имате таква ситуација, нормално дека ни економијата не може да биде добро. Оно што оваа криза го покажа недвосмислено е дека здравјето, јавното здравје, односно здравјето на државата, од здравствен гледен аспект, оди рака под рака со економијата. Не можете да имате добри економски резултати ако имате лош здравствен биланс. Државите кои што имаат највисок пад, економски пад, секаде во светот, не само во Европа, се државите кои што се најмногу погодени од здравствената криза. Америка имаше пад на GDP во вториот квартал од 30%. Тоа е здравствен биланс. За погодени држави беа Белгија, Франција, Италија, Шпанија, сите ти има страшни економски резултати. Има многу лоши здравствени резултати, затоа има и многу лоши економски резултати. Така што работата, поентата е дека двете работи одат заедно и не можете да очекувате добри економски резултати се додека не ја ставите под контрола пандемијата, а ние тоа не го сватихме, едноставно ја препуштиме пандемијата и поради тоа имаме сега и многу лоши здравствени резултати, но и многу лоши економски резултати. Едноставно луѓето се воздржуваат од трошење, владе некаков страв во општеството, неизвестност што ќе се случува, нема оптимизам, има прилично изразен песимизам околу случувањето и околу иднината, и луѓето не трошат, ниту луѓето одат со продавници да купуваат, ниту пак фирмите инвестираат затоа што постои голема неизвестност околу тоа што ќе се случи. Сентиментот едноставно е лош. Така што тоа е втората битна А, професоре, ако сакате да и помогнете на економијата, да се изпрати кроз темата писа. Професоре, јас ви благодарам, ви пожелавам среќа уште еднаш во Виенскиот институт. Беше ова Бранимир Јовановик, професор кој што сега е економист, дел од Виенскиот институт за меѓународни економски студии. Имаме реклами, па се враќаме со вице-премиерот за економија Фатмир Битики, ќе даде коментар на се тоа што кажуваше Јовановик. А во Шипското студио треба да се вклучи наскоро и да влезе во студиото Дарко Лазаров, професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Стадион. Емисија за вашата вистина.